Ние сме решени на граѓаните на овие избори да му дадеме алтернатива, иако многу не веруваа во нашите намери дека ќе дотраеме до нашите цели и ќе одиме самостојно на избори, сепак ние до овој момент имаме некаде над 50 листи за советници припремено низ цела држава и мислам дека ќе бидеме трета политичка групација која што ќе има најголем број на кандидатски листи како за советници така и за градоначалници. Првата почетната најавата на нашата кампања беше излези од маглата. Излези од маглата беше 30 годишното владење со градовите на двете поголеми партии и гледаме дека граѓаните после секои 4 години се разочарани и бараат промена. Затоа сакаме целосно да дадеме еден нов концепт, нова визија. Во таа визија се разбира дека ќе има проекти кои што ги планираме на краток рок и на подолг рок да ги реализираме. Некои во мандатот на градоначалникот и да се завршат, а некои да се отпочнат и како долгорочни проекти за она што му фали на граѓаните и на градовите низ државата. Го нарековме движење од центарот, бидејќи е во центарот на политичкиот спектар во Македонија, надвор од двата големи блока и затоа што во центарот на нашата идеја е граѓанинот. Она што ние сакаме да го постигнеме е граѓаните на вистина да ги почувствуваат општините како вистински единици на локалната самоуправа, како своји општини, градоначалниците да имаат визија во кој правец ќе се развива понатаму општината, тоа да биде се разбира одржлив, зелен развој во интерес и на благосостојбата и на здравјето на граѓаните, а советниците и советничките да бидат чувари на општините. Зошто велиме чувари? Бидејќи тие се оние кои ги гласаат најважните одлуки кои што се во интерес на граѓаните. Тие треба да ги чуваат општините од загадување, да ги чуваат општинските буџети од ненаменски трошења, да се грижат за граѓаните, да се грижат за заштита на животната средина, на климата и се разбира да се грижат за благосостојбата на сите граѓани во секоја општина, во секој град.